Thanks. Sombrero. Cestito. Umud ya. Cestito umud. Cestito umud. Ebron na tebi. Cestito Ebron. Cestito. Cristian Stefanos. Cestito Cristian. Cestito Cristian. Nikola Jovanovski. Честито Никола. Честито. На другите чим ги пуштима по почта, така поради празниците си отидат дома. Почитувани, ова е втората емисија од циклусот емисија од проектот Студенти на медицина и ромските соседи, организиран и имплементиран од иницијативата, организацијата Романо Авазио Тетово. Всушност, ова е втора емисија каде што ќе се фокусираме на првиот ромски медицински конгрес, кој беше одржан пред некој месец, каде на првата емисија повеќето информации ни дадоа проект координаторот Акиф Кариман, како и асистент координаторот Еро. Околу студентите кои зема учество на овој конгрес, ќе разговараме со Сумеа Рахим, Умуд Джан, како и Емран Адемин. Само да ви спомнам дека, бидејќи во првата емисија имавме не критики, позитивна критика, зошто не разговараме на ромски, затоа што и всушност и тоа е целта на проектот, студентите по медицина, како да им помогнат на ромите, затоа и на македонски јазик ја направиме и оваа емисија. И меѓу другото и Умуд Джан не е од турска националност, затоа што и затоа поголем факт дека и затоа и треба да разговараме. Најнапред ќе разговараме со Сумеа. Беше една од учесниците во првиот ромски медицински конгрес во Македонија оваа година. Може ли да ни сподели со нас кои се твоите генерални импресии во однос на истиот и како поминавте на тој прв ромски медицински конгрес? Конгресот како прв конгрес помина добро, беше интересно затоа што бевме од различни националности, се дружевме со колеги од различни смерови, научивме повеќе за ромската култура, за ромската историја, за ромскиот идентитет. Исто така научивме нешто ново за наративната медицина. Севкупно помина конгресот добро, во ред беше. Им ја представивме нашата култура на колегите од другите националности, се помина во најдобар ред. Бидејќи имавте роми и нероми, според тебе, вашите колеги, колку ја знаат ромскиот живот, колку се информирани за ромите? Најверојатно и во тој конгрес, во тие неколку дена и меѓу себе и информации нели поделите? Така, имаше доста колеги кои не се од ромската националност и имаше доста колеги кои воопшто не беа информирани за ромската култура, ромската традиција, воопшто не ја знаеа ромската историја. И за нив беше нешто ново тоа што го научија. За нас некои работи беа познати, некои не. Меѓутоа, добро беше да се дружиме со нив, да им ја представиме нашата култура, нашата историја, нашата традиција, заедно да научиме што е тоа наративна медицина и како се применува и како ние во иднина ќе ја применуваме на нашите пациенти. Да, со нас исто така и Умуд Джан. Ти си студент, дојден од Турција. Тоа покажува и фактот на овој ромски конгрес дека мултиетнички беа и како да се повеќе да се знае повеќе за ромите. Која беше твојата мотивација да учествуваш на конгресот и да се вклучиш во овој проект? Бидејќи знаеме дека овој пак е спомнам дека единствен проект каде што до сега само ромите меѓу себе може би разговараат. Сега ова е мултиетнички. Да, што ви беше мотивација да се приклучиш? Мојата мотивација беа ромите, бидејќи имам неколку пријатели роми со кои имам добар пријателски контакт и ме интересираше да узнам нешто повеќе за ромите, затоа што во конгрес, во апликацијата, имаше тема за ромската историја, култура и традиција. Значи тоа ти беше и ко предизвик за да запознаеш повеќе нација, тоа
и нели ромите. Да, така. Дали претходно имаше искуство со ромите околу нивниот живот, нивната проблематика, култура? Или тука прв пат се сочи со Да, имав неколку пријатели во Турција, ама не знаев, немав информација за нивната култура, традиција или така. Сораси што така и Емрана Дени исто така присуствувал на првиот ромски медицински конгрес. Дали можеш да ни кажеш малку повеќе за наративната медицина, бидејќи и на првата и во првата емисија заедно со вашиот проект координатор и асистент проект координатор разговаравме малку повеќе што е тоа наративна медицина, ко нов термин, нова фраза во Република Македонија, каде што со големи четири почнува да се шири. Може ли да ни кажеш ти повеќе за наративната медицина и споделувањето на приказни како нов концепт во медицината? Добар ден, најпрво. Наративната медицина е целопатен медицински пристап со кој се дозволува на пациентите да ја раскажат својата приказна и со тоа лекарот да развие една емпатија према пациентот, полесно да го разбере и со тоа да може да воспостави комплетна и целосна дијагноза и терапија. Наративната медицина овозможува полесно разбирање помеѓу пациентите и лекарот. Со лекувањето преку наративната медицина не се лекуваат само симптомите на пациентот, туку и неговата приказна. Неговата личност. Да, да, всушност тоа е добар пријател, освен лекар, ти нуди и ко пријател како да ти помогне околу социјално живот и така натаму. И сето тоа се случува преку експресија на емоции. Што се добива? Со тоа се добива комплетна и јасна слика на здравјето на пациентот. Потоа само едно прашање, велики, вие сте ром, најдобри го знаете менталитетот, колку наративната медицина всушност во општеството ќе помогне на самите роми да освен нели лекарски преглед би понудили нешто друго, нели разговор, понудил да ја слушне приказнава по процесот на нивната приказна да делува дијагноза или не знам како медицински веќе. Тоа за ромскиот народ и не само за ромскиот, туку и за сите народи кои би се лекувале, би им помогнало на тој начин што лекарот, освен што ќе осознае приказната на пациентот, ќе може и самиот лекар да се самоекспресира, односно и да ја покаже и својата креативност во однос на лекувањето на пациентите. Сега имаме и различни националности, и различно образување на пациенти, и сето тоа ќе се земе како во предвид за на некои пациенти треба да им се објасни два пати, три пати, пет пати. Значи, всушност е наративната медицина како најдобар, најлесен начин да ми се помогне на пациентите? Да, тоа е еден целокупен медицински пристап. Пристап, да. Со кој ќе им се овозможи подобра терапија и подобро лекување. Според тебе, иден доктор, колку наративната медицина би помогнала на ромите? Би им помогнало многу и не само на ромите, туку и на сите останати етнички припадности. Разговараме пак и ќе се навратиме на умот. На конгресот имавте предавање, спомнавте претходната историја, култура и традиција на ромите. Кои работи ти оставија најдобар впечаток? Според тебе, кои познавање, кои најдобар впечаток, на која тема? Прво, пред се, ако сакаш да запознаеш еден народ, треба да прочиташ околу нив, треба да се информираш околу нив. И најмногу впечаток ми остави тоа што ромите потекнуваат од Индија и тие го напуштат своето родно место и населуваат низ цел светот. И како што кажав пред малку, до конгресот немав многу идеја околу ромската историја и
традицијата и култура и во овој проект научивме многу доста. Да. Бидејќи во реално кажано во наредните мисе 3-4 што е две мисе што имаме, ќе имаме други студенти кои беа заедно на прв конгрес. Тоа покажува мултиетничкото мултиетнизмот на самиот конгрес, каде што беа роми, македонци, турци и други националности, меѓусебно како да нели како да им помогнете на своите соседи со што си и тоа проект. Да се навратиме на тоа што претходно сакаше да кажам да споделам нешто во врска со првиот ромски медицински конгрес кој што беше поврзано со наративната медицина, односно со сторителингот. Како се одвиваше кај нас, беа поставени столици во два круга, внатрешен круг и надворешен круг. Во внатрешниот круг зборува за својата приказна, еден по еден, а надворешниот круг активно слушаше. Потоа и некој друг, ако сакал нешто да ја сподели својата приказна, надворешниот круг доаѓа во внатрешниот круг и ја кажува својата приказна. Со тоа го постигнавме и ефектот што требаше за сторителингот. Имаше многу емоции. Да, на самиот на првата мисли исто така ни спомна дека емоциите пенавдаре и сите тука се чувствувавте кој е така. И тоа беше еден начин како ние се сближивме меѓу себе. Првиот конгрес ви даде најверојатно и мотиви заеднички во идина да соработуваме, да се наоѓате, да се дружите и така. Добри се такви конгреси во идина да се организираат се со цел се поголема зајакнување на самите студенти, а и односот да се запознат и ромите, своја култура, традиција и историја. Кога сме веќе кај Сумеа, да се навратиме, дали сметате дека мистериото и ставовите према ромите имаат улога во однос на пристапот и квалитетот на добиените здравствени услуги? Да, сметам дека мислењето на неромите кон ромите многу влијае на давањето на здравствени услуги. Значи, тие всушност сите не генерализираат како едно и се уште кај некои луѓе постојат стереотипите. И меѓутоа мислам дека ќе се надвладеат тие стереотипи, дека ќе исчезнат со тек на време, со тоа што ќе се дружат повеќе со нас, со тоа што ние повеќе ќе говориме со нив, со тоа запознавање на ромите и неромите, најверојатно ќе исчезнат тие стереотипи и тие мислења на ромите, а секако дека се уште постојат такви мислења и секојдневно се соочуваме со нив. Дали дојдовте до мова, или сите знаат дека во Македонија стварно има стереотипи, треба да се промени тоа? Така, за наша среќа имавме разумни колеги на конгресот со кои што добро се разбираме. Меѓутоа има и такви кои што не може никако да им објасниме дека всушност и ние сме луѓе како нив и дека и ние сме подеднакво добри како нив. На конгресот имавме разумни колеги, добри колеги кои што не прават некоја разлика меѓу нив и нас. И тоа е добро и тие сега и го пренесуваат тоа што го научија на другите нивни колеги кои не се роми, за да всушност ги нема тие стереотипи, за да всушност ја нема таа дискриминација кон ромите. Особено во здравствениот сектор, во здравството се уште ја има и тоа премногу. Според тебе, дали мислите дека во блиски дни со такви конгреси и такви начини на презентиране на мултиетнизам, студенти роми и нероми, би можело да се смени некоја слика во едина во позитива, да нема стереотип, предрасуда? Така, секако дека ќе биде добро да има и во иднина такви конгреси, и семинари, и презентации околу ромите, ромската традиција, култура, менталитетот на ромите, каков е. Добро е тоа затоа што всушност, како што напомена колегата Умут, добро е да прочиташ за некој народ, да научиш нешто, па да почнеш да се дружиш со него. Секако дека е во позитивно, секако дека ќе влијае тоа позитивно во иднина, доколку има уште вакви конгреси или семинари,
за да и другите колеги научат повеќе за нас, за да повеќе се дружиме со нив, за да ги нема тие стереотипи, особено како што напомена во здравството, се уште ги има и тоа премногу. Добро ќе биде, да се извинувам ве прекинав. Добро ќе биде да има и таква презентација на медицинскиот персонал, на пример во болниците, во здравствените установи, да има такви како предавања, како обуки некои на здравствениот персонал. Па, всушност и проектот е предметен од Романо Вазе и студенти на медицини и ромските соседи, тој и целта како повеќето дели студенти на медицина да имаат поеднаков пристап кон соседите роми, со такви конгреси да и каде што ќе научат нивната историја, култура и традиција, со тоа многу полесно и би пристапиле кон нудење на здравствените услуги. Да се наратиме кај Јуму, која сесија ви остави најголем впечаток? Спомнавме дека вие доаѓате од Турција, тоа е многу интересно да се доаѓа од некој си друго место и да влезеш во тим каде што најверојатно прв пат се гледаш со нив, а и плюс не ми спомна дека многу малце знаеш и за тој народ. Објасни ми кој најголем впечаток би остави на самиот конгрес. Најголем впечаток ми остави наративната медицина. А наративната медицина е нов потребен концепт во медицина. И се надавам дека наративната медицина ќе се учи како предмет во сите универзитети. Да, сите разговарваме преку дека дефинитивно идеме кон со наративната медицина, мислиме дека ќе биде поголемиот процес и пристапот ќе биде многу полесен. И така и сакам да кажам дека еден народ се јавува од неколку важни вредности. Оние се културата, историјата и традицијата. Значи, сакам да кажам дека ако сакаме да познаеме, запознаеме еден народ, треба да ги знаеме малку. Да, тоа е факт, тоа е апел и другиве, што не ги сеја преку оваа емисија, дека ако сакаме да дадеме генерализација за еден народ, треба да ја знаеме нивната култура, традиција, па после да дискутираме какви се и што се. Дека можеме да ги разбираме. Така, дека можеме да разбираме. Емран, впечатокот од сесијава кој највеќе ми остави, кој најголем и зошто? Тешко е да се одлучам за која сесија ми остави поголем впечаток. Подеднакви ми се драги и за ромската култура и традиција, како и за наративната медицина, но би можел да ја избојам наративната медицина, бидејќи тука имам дознаено многу понови работи, понови информации, за мене непознати. И наративната медицина би ја одбрал затоа што поради тоа што се здобив со нови знаења и нови искуство. Да, најверојатно тоа и во иднина ќе биде и во пракса направено, затоа и се фокусиравте највеќе на тоа. Според и Јумот спомна дека и наративна медицина по нов момент интересен за ова македонија. Може да избојам и за сторителингот исто така, поради емоциите што имахме и тоа е моментот кога ние се сближихме многу повеќе со колегите. Така, Сумер, вие колку ново прашање? Се беше во наша корист, се што научивме таму и за традицијата и за културата и за ромската историја, меѓутоа јас ќе извојам наративната медицина како гранка која што ми остави најголем впечаток. Токму поради тоа што таа е нова метода во медицината и метода која што во иднина ќе применуваме кај нашите пациенти ние. И доста е корисна и најголем впечаток ми остави техниката сторителингот, затоа што меѓусебно не се познававме, ги споделивме нашите приказни од нашиот живот, значи наши интимни приказни, се чувствувавме толку блиску, значи наративната медицина ги зближува луѓето, всушност се јавува чувство на емпатија со другите и секако дека тоа е добро и како техника во медицината и како техника во секојдневниот живот. Да заклучам дека најверојатно прв впечаток ви е наративната медицина. Не само заради друго, најверојатно дека е нов метод, нов начин, а и пристапот е друг.
пристапот е друг и освен што ќе се нуди како лекарска услуга, вие се нудите и како како би помогли колку нивниот социјален живот, да се да слушате нивната приказна и на многу полесен начин да дигну да давате дијагноза што понатаму да направи. Самиот проект, веќе ми спомнавте уште од првата емисија, од втората емисија, самото учество на конгресот, вие станавте дел и од спроведувањето на овој проект кој ќе трае негде до јуни. Кои се следните активности ќе може ли да ни спомнеш, Ебра? За сега имаме уште две телевизиски дебати до февруари, после натака март и април имаме уште неколку активности за некои за медицинските празници, што се како на пример 7 април денот за здравството, да се направат некои активности во ромското општество, односно во ромските заедници, де се најверојатно ќе биде тоа нешто поврзано со мерење на крвен притисок, шекер или нешто друго, делење на флаери за подигнување на свеста кај ромите за здравјето, нешто од тој аспект. Така, Умот, дали веќе спомнавте дека заедно ќе бидете во активностите, дали ќе учествуваш и ти во ова, бидејќи целта е тоа како мултиетнички да се помагат на ромските соседи? Да, јас така мислам како Ембран и се надевам дека овој проект ќе продолжи понатаму со поголем број на студентите и од други држави. Сумер, вие околу целните активности дали ќе бидете заеднички во соодносот како понатаму да се зајакне, не само вие што сте тука од првиот Ромски медицински конгрес студенти, но да има и други да привлечете и други студенти во овој дел, каде што според мене започокот како е да проширите на рутината медицина како нов метод. Така, сите заеднички соработуваме во наредните активности и секако целта ни е да привлечеме и други студенти на кои што ќе им ги презентираме нашите активности, на кои што ќе им ја презентираме пред се наративната медицина. Проектот ви завршува 31 јули, во самиот факт дека вие заедно со организаторите и веќе го споведувате. Што понатаму? Дали тука ќе останете или ќе сакате да продолжите со оваа идеја, со оваа наративна медицина? Наша желба е да се продолжи со истиот проект и понатака, само овој пат да биде и на пошироко ниво, односно да не биде само во Македонија, туку да се одвива и надвор од Македонија, да можеме и со сите останати соседи на Македонија да можеме да се запознаеме и подобро и да оствариме подобра комуникација, да оствариме и нови пријателства и слично. Сметам дека тоа би било доста потребно и за нас и за сите останати. И тоа би било. Умот, вие? Да, веројатно нема да останете тука, ќе сакате тоа да се прошири. Да, секако. И во Турција, например. Да, сакаме да продолжиме. Јас се надевам дека овој проект ќе продолжи понатаму со поголем број на студенти и не само во Македонија, туку од други држави. Сумеја, овој проект е реално почна и зачна во Република Македонија. Гледам дека има и доста ефекти од студенти дека сте во заедница. 31 јули веќе ви завршува проектот. Што мислите понатаму по активност? Дали добро е да се продолжи таквата реторика, да се одржи уште еден, да кажем, медицински конгрес, да нешто ќе биде меѓу со поголемо учество на повеќе студенти, да биде регионално и така натаму. Така, сите се надеваме на тоа дека ќе продолжи проектот и треба да продолжи и секако да имаме нови учесници, да имаме нови учесници од нашата земја и секако нови учесници од надвор, од други земји, да се дружиме повеќе со нив, секако да имаме наши колеги медицинари, да имаме и колеги кои што може би не се од може би колеги кои не се медицинари, за да може и со нив повеќе и на нив повеќе да им представиме делови од нашата традиција, историја и култура. Секако да имаме колеги надвор од Македонија и да продолжи проектот на регионално ниво.
Така, и добро спомнавте и добра теза дека не мора да биде студенти по медицина, може би други студенти, каде што ќе со пракса би помогнале повеќе на ромските социјали. Субеа Рахи и Момунчани Емра Надеми се само дел од студентите што беа за првиот ромски медицински конгрес одржан пред некој месец. Ви благодарам за учеството на оваа втора емисија од имплементацијата на проектот Студенти на медицина и ромските соседи. Ќе имаме уште две емисии такви, каде што ќе учествуваат и други студенти со нови активности, со нова реторика и најверојатно според ова што го заклучив сега, дека наративната медицина, кој ви е најголем впечаток останат од самиот медицински конгрес во Идина, ќе биде имплементиран и во Република Македонија. И посакам успех во понатамошното организирање и имплементирање на овој проект, како и се повеќе да се дружите мултиетнички сите, затоа што најверојатно така највеќе би помогнале на ромските соседи. Ви благодарам за учеството. Почитувани, ова беше втората емисија од циклусот од четири емисии, организирани и имплементирани од организацијата Романо Авазио Тетово на проектот Студенти на медицина и ромските соседи. Ви благодарам за што не следевте и исто така ќе имаме уште една емисија јануари, каде што ќе имаме нови гости на нова тема, исто така интересна, а најверојатно ќе разговараме повеќе за наративната медицина, бидејќи всушност испадна како една од интересните методи во Идина да се спроведат во Република Македонија. Благодарам.